Метео Велес. Метео аларм за следните 24, 30 на часа. Тоа ќе биде во текот до крајот на неделата. Жолт метео аларм. Ајде најпрво да започнеме каква е временската состојба над Балканот, во Словенија, Хрватска, паѓа и снег и на пониските места, силно изразено нестабилно време, грмотевици, силен ветер, врнежи од дожд, некаде ветерот достигнува и над 80 километри на час. Потоа бранот постепено ќе се преместува кон исток, југоисток, значи ќе се наближува и кон територијата на Македонија. Веќе има навлезено бран во Македонија, во северозападните и западните делови од државава. Гледаме дека ќе има изразено нестабилно време. Дожд по Јадранската ривиера, Босна и Херцеговина, делови од Србија, поизразено нестабилно време во Црна Гора, северните, северозападните делови од Албанија, изразено нестабилно време, значи, јужниот дел од Србија, околу Копаоник. И така, ова е над Балканот во текот на вечерните, ноќните часови. Нестабилно време со врнежи, грмотевици, силен ветер, снег на повисоките места и на пониските места. Но не е изненадување тоа. Нема потреба да го правиме тоа толкава паника. Вакво време имало снег над Балканот, да речеме, имало и во текот на месец мај, па и почетокот на јуни. Па ништо страшно. Сепак, навикнати на високи температури, вчера во Велес 32, Велес, Асеново 33, сега наеднаш кога ќе паднат температурите, нема да ни биде добро. Во секој случај, ќе речеме, леле, измрзнавме. Меѓутоа, дека е до толку страшна состојбата, не е до толку страшна состојбата. Е, сега ќе видиме какво е времето и над Македонија. Во северозападните, западните, југозападните делови има врнежи, не толку кои се колку силни, меѓутоа во текот на вечерните, ноќните часови некаде можеби ќе засилат, нестабилно се очекува и околу Скопскиот регион и околу Велешкиот регион, исто така Тиквешијата, потоа североисточниот дел, Струмичкиот регион, Радовишкиот регион, источниот регион, гледаме каде ќе има грмотевици, значи тоа може да се случува во текот на вечерните часови, во текот на утринските часови и раните предпладневни часови и во текот на утрешниот ден. Среда некаде до кај четврток. Четврток нешто послаби ќе бидат врнежите. Белите точки тоа ќе покажат снег, меѓутоа снег повеќе се очекува за време на викендот, кога и ќе паднат многу пониски температури. И сега ќе паднат температурите, меѓутоа во секој случај ќе бидат сепак повисоки за разлика од викендот. Гледаме доста изразено нестабилно време ќе има во североисточните, источните, југоисточните делови долж повардарието, доста изразено нестабилно време, грмотевици. Вакво време, значи, се очекува некаде до кај четврток, а изразено нестабилно исто така се очекува и за време на викендот. Толку од Метео Велес. Метео Велес.